почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани. Приватните фирми во Штип се на удар на Управата за јавни приходи. Сопствениците се жалат дека им се изречени големи казни. Како што велат деновиве, арач собира власта на ВМРО-ДПМНЕ како во Турско. Ваквата политика на ВМРО-ДПМНЕ негативно се одразува на нормалното работење на фирмите. За многу фирми, големите казни претставуваат сериозна закана за нивната егзистенција и егзистенцијата на вработените во овие фирми. Малиот и средниот бизнис во Штип едвај преживува. Дури 98% од стопанските субјекти во Македонија се мали и средни претпријатија. Во нив се вработени 70% од граѓаните и исти учествуваат со 60% во бруто домашниот производ. По демократските промени на власта, притисоците и рекетирањето на фирмите ќе бидат црно минато. Новата, одговорна влада, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, ќе воведе опомена пред казна, а казните ќе ги намали на половина. При првично констатирање на прекршок ќе се изрекуваат само писмени опомени, а преполовената казна ќе се изрекува само во случај на повторување на одредено прекршување на прописите. Нема да дозволиме службите за инспекција да ја злоупотребуваат својата положба или да заплашуваат со казни. Казните никогаш нема да се користат како мерка за полнење на буџетот или политички пресметки. Со промоцијата на оваа мерка им се обраќаме на сопствениците на приватните фирми и на граѓаните. Промените доаѓаат, завршуваат вашите проблеми.